Иако се доволни само 100 ВМРО, ДПМНЕ во собранието поднесоа 650 подписи за референдум, за кои тврда дека ги собрале за половина час. На потек е председателот на собранието кој треба да утврди дали иницијативата е уредна. Се надевам дека председателот на собранието нема да користи некои негови познати методи и дека уредноста на иницијативата ќе биде утврдена и истата ќе почне со процедура во собрание онака како што налага и деловникот за работа и како што налага и законот за референдум и други видови на граѓанско изјаснување. На иницијативата стои името Република Македонија, но Мицевски смета дека тоа не треба да биде причина за отфрлање, затоа што во моментот на подпишувањето на договорот со Бугарија тоа било официјалното име на државата. Доколку иницијативата сепак биде прогласена за неуредна, за неа треба да се произнесат пратениците на пленарна седница. Во таков случај, координаторот на пратеничката група се надева на свеста на колегите од владеачкото мнозинство, особено на тие кои не го поддржаа францускиот предлог, но мнозинството пратеници остануваат на ставот дека референдум не треба да има. Организирање на референдум е демократско право и ние како плурална демократија и демократска држава секогаш сме на иста страна со почитување на овие можности и права што ги имаат сите граѓани, вклучително и политичките партии, но едноставно мислам дека во време на криза, во време на тешка економска и енергетска состојба на Европа, светот, вклучително и нашата држава, ова се излишни иницијативи. СДСМ ќе чекаат да видат дали ќе помине иницијативата во собранието, а потоа ќе се изјаснат дали ќе повикаат на бојкот или ќе гласаат против.